Во близина на некогашниот камен мост во Битола, на улицата Солунска број 226 се наоѓа објектот во кој бил сместен стариот италијански конзулат. Градбата била изградена на крајот на 19 и почетокот на 20 век. Според архитектонските карактеристики, овој објект припаѓа на стилот еклектична градба со неокласични елементи, тимпанони, капители и слично. Северната и источната фасада се исполнети со симетрично распоредени отвори, со тимпанони над прозорците на катот, со богата профилација која е застапена и околу прозорските венци. Концепциски е решен со визба, приземје и кат. Приземјето со визбата се одделени со меѓукатен венец, а истото е направено и меѓу првиот и вториот кат, како и кровниот венец кој е богато профилиран. Италија меѓу последните отворила конзулат во Битола, но таа е и една од последните што го затворила. Италијанскиот конзулат во Битола ја прекинал својата работа во 1945 година.